Денеска на детско одделение во Кочани волонтерите од Општинската организација на Црвен крст доделија новогодишни пакетчиња и подароци за дечињата кои се хоспитализирани во болницата. Дедо Мраз им посака здравје и побрагу да оздрават. Со оваа активност ги расположија дечињата, на чии лица можеше да се види насмевка, бидејќи ги добија посакуваните подароци. Новогодишните пакетчиња се обезбедени со помош на учениците од Основното училиште Раде Кратовче и Синиша Стојулов од Зрновци, кои преку едукативни активности ги собраа финансиските средства, а за подароците се погрижија од компанијата Флорис. Во пресрет на новогодишните празници, Црвен крст Кочани заедно со волонтери од Клубот на млади го посетија детското одделение при Општа болница Кочани, каде што на дечињата сместени на одделението им доделија новогодишни пакетчиња и подароци заедно со Дедо Мраз. Пакетчињата се обезбедени од страна на Општинската организација на Црвен крст Кочани преку средства собрани од хуманитарни активности кои ги организираа училишните клубови во училиштата Страшо Пинџур во Чешиново, како и Раде Кратовче од Кочани. Воа нова прилика ја користам да изразам благодарност и до компанијата Флорис, која донираше новогодишни украси, како и до персоналот на детското одделение и на докторите и сестрите за овозможената прилика да ги посетиме. Докторките во детско одделение се заблагодарија за посетата на Општинската организација на Црвен крст, која прерасна во традиција. Со оваа активност, Општинската организација на Црвен крст Кочани ги заокружува планираните активности за оваа календарска година.